Не давајте ја државата затоа што нашето заедничко ниво е Македонија. Сите заедно стоиме на црвено-жолтата линија за одбрана на нашата татковина. Најважно е да се случува мирот во државата. Вакви пореки секојдневно упатуваат јавни личности, спортисти, пејачи, писатели, кои апелираат за зачувување на унитарноста на државата. Председателот на Фудбалската федерација на Црна Гора, Дејан Савичевиќ, вели дека стравува за безбедноста во Македонија. Според него, државата во оваква ситуација треба да биде сплотена, а најважно е, вели, да се случува мирот. Се мислим да со тоа све желје одредени поединаца и одредени групација. Мислим да Македонија има своју државност, има свој устав и по мој мишењу, мислим да Македонија треба да остане заедно, да тоа буде и дале. Најгора солуција е рат. Мислим да у рату рат се не доноси ништа добро. Не дај Боже да се тоа деси тамо код вас, јер знам да имате доста проблема. Македонија во едној специфичној ситуација, јер читаво окружење око ње има неке своје, да кажем, претензије и уколку би се, не дај Боже, десио рат, мислим да би тоа било лоше по становништво. Генерално гледајќи, а онда би вратно те неке мање групе, што ја кажем, неких луѓи, веројатно профитирало, али мислим да Македонија треба да остане, да сачува мир. Најбитнија е сачувати мир у држави. Сум играла стотици надпривари со македонското знаме и грб на мојот дрес. Доста веќе не делат и не вртат едни против други. Македонија е една и единствена. Таква и ќе оставиме на нашите деца и внуци. Сите заедно стоиме на црвено-жолтата линија за одбрана на нашата татковина, порачува легендарната македонска ракометарка Индира Кастратович преку социјалните мрежи. Според шаховскиот филемајстор Трајко Недев, името на државата и знамето не се работи кои се продаваат на тизга. Кога освојував олимписки медал, европски медал, се гордеев дека сум македонец. Кога освоивме Европскиот клубски куп 2016 година, се вееше македонско знаме. Земјата ја сакам со моите резултати. Затоа сум тука. Тука и ќе останам. Мојата земја се вика Македонија. На моето знаме има сонце. Така и ќе остане. И пејачот Данијел Кајмаковски преку социјалната мрежа Facebook со порака до своите сограѓани. Ја сака Македонија бидејќи секогаш имала љубов за сите што живеат во неа. Каде и да настапувам, гордо ја представувам мојата татковина, затоа што Македонија ми е во срцето. Не ја давете државата, затоа што нашето заедничко небо е Македонија. Се поголем број на јавни личности ги поддржуваат мирните протестни маршеви на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, кои се одржуваат во повеќе од 20 градови низ Македонија. Нивната порака е за зачувување на унитарноста на државата, не за спроведување на платформи од странски држави. За заедничка Македонија.